Представата за Домот се работи се враќа на сцена на 5 и 6 мај во Народниот театар Битола. Истата е по текст на Горијан Милошевски, а во режија на Мартин Кочовски. Се работи за поетско-политички ангажиран театар. Нашата идеја е да го представиме човекот кој не е еволуирал на ниво на свеста, туку кај него се случила физичка еволуција, истакна авторот на текстот, на кого овој е негов прв текст поставен во Национален театар во Македонија. Кочовски после пауза од 6 години од Битолски театар повторно се врати токму со оваа представа, која е негова четврта поред во овој театар. Во представата играат Огнен Дранговски, Иван Јерчик, Катерина Аневска, Валентина Грамосли, Петер Спировски, Александар Стефановски, Борче Ѓаковски, Здравко Стојмиров и Лина Чоревска. Автор на сценографијата е Валентин Светозарев, за оригиналната музика се погрижи Оливер Јосифовски, а костимите се на Благој Мицевски. Во представата за Домот се работи се испреплетуваат 6 приказни. Тие говорат за историски, библиски важни, фиктивни луѓе и популарни ликови од телевизиските екрани.